поради крахирањето на политичките процеси, поради крахирањето на демократските вредности, само се зголемуваат нашите сомнежи во капацитетот на оваа влада и нејзините добри намери. Со други зборови, за студентите повеќе оваа влада не е легитимна. На вчерашниот генерален интерен пленум, студентите едногласно изгласаа излегување од работните групи за Законот за високо образование и прекинување секаква соработка со Министерството за образование и наука, а исто така и со останатите институции. Студентскиот пленум верува дека единствениот начин сега е изразување на револт на мирен начин и масовно. Затоа ги повикуваме сите заедно да излеземе на мирни протести, да бидеме разумни, да не потпаѓаме под туѓи провокации. Студентскиот пленум верува дека иднината е во заедништвото, а не во делбите. Работната група во рамките на УКИМ, заедно со професорскиот пленум, ќе продолжи да работи на тој закон, но едноставно сфатиме дека не можеме да работиме со нив, бидејќи последните случувања укажуваат дека тие не се доследни на нашите договори. Со други зборови, веќе неколку пати ги навредија студентите со настаните кои ги спомна колегата, така да студентскиот пленум решава да отстапи од овие преговори во знак на револт. Најголемиот проблем беше со упадот на полициските сили во библиотеката Браќа Миладиновци. Сега, ние неколку пати излеговме со барање за одговорност, затоа што претпоставаме дека тоа е наредба или како и да е, но тоа не го добивме, така да во знак на револт тоа е. Ќе протестирате ли денес? Да, ние апелираме на редовни протести, масовни, колку што е можно повеќе, но апелираме, најважно од се тие да продолжат да бидат мирни, како што и беа повеќето неколку дена. Веруваме дека тоа се беа провокации и се надеваме дека граѓаните ќе се оттргнат од нив и ќе останат разумни и смирени.